председателот Пендаровски, екс-министерот Спасовски, обвинителот Бубевски, министерот Лога, сите вклучени во процесот на екстрадицијата на Љупчо Палевски Палчо, беа оптимисти за негово брзо враќање во Македонија, но засега неговото испорачување е еднакво на статус кво. На Палевски во среда му истекува екстрадицијскиот притвор, а досега правосудните органи во Турција не побарале ништо дополнително од обвинителство, па се понеизвестна одлуката на турските власти кога Македонија може да го очекува првоосумничениот за двојното убиство. Чудно е и зошто, ама како што соопшти екс-министерот за внатрешни работи Спасовски, случајот е расветлен, уште нема покренато обвинение и после толку време. Постапката за екстрадиција се води преку надлежните органи на двете држави. Од страна на основното јавно обвинителство Скопје се е завршено уште на самиот почеток, дополнително ништо не е побарано. Ако обвинителството ги испратило доказите, а Министерството за правда уредно барањето за екстрадиција и нема пречка Палевски да застане пред судот на македонската правда, одговорот кога тој ќе се врати дома и дали воопшто ќе се случи екстрадицијата, останува да го чекаме од Турција. Од прва рака, челниците на македонското правосудство ќе знаат што се случува со постапката за екстрадиција, со оглед на тоа што во четврток министерот Крена Лога оди во официјална работна посета во Турција, а ќе го придружува обвинителот на организиран криминал Ислам Абази, председателката на судскиот совет Весна Дамева и председателот на уставен Сали Мурати. Од Министерството за правда брифираа дека посетата е одамна планирана, каде министерот ќе оствари средби со тамошните правосудни челници, но едно од прашањата ќе биде и враќањето на Палевски во Македонија. Првоосумничениот за двојното убиство на 14-годишното девојче Велешкиот фризер се наоѓа во затворот во Баликесир во Турција, каде беше фатен во обид за бегство. Според турските прописи, таму може да биде задржан најмногу една година. Турските закони налагаа дека откако ќе завршат првите 40 дена екстрадицијски притвор, може да му бидат доделени и нови 40. Откако ќе биде донесен во земјава, Палевски ќе биде спроведен во притворско одделение како што се постапувало и со сите предмети за екстрадиција, без исклучок, информираат од Правда. Освен Палчо, за двојното убиство за решетки се уште 5 лица, еден од нив е таткото на малата Вања и адвокатот на Палчо што му помогна да избега. Останатите се сопартици на Палчо кои тврдат дека тој е организаторот и убиецот на малата Вања и фризерот Панче.